10 лица жртви во сообраќајни незгоди регистрира СВР Штип оваа година за неполни 7 месеци. Состојбата е алармантна, безбедноста на патиштата загрозена, негативниот тренд продолжува од лани. Граѓаните загрижени, посочуваат, се пие и се вози брзо. Не внимаваат, пијат сигурно и затоа е тоа сообраќајот. Е, те така те ми лошо. Страшна ли е оваа бројка? 10? Страшна е. Страшна е многу. Тоа млади луѓе, деца, погинаа. Тоа, да се скрати тоа малку тоа пиење. Да не и дават на децата толку да носат. Зашто да млади? Не внимаваат ни на пешаци, ни на жени, ни на мажи, ни на деца, ни на ништо. Сам себе, ако не се чува, однесете ѓавол. Лоша и патната инфраструктура, велат граѓани. Патиштата се небезбедни, треба да се вози полека и внимава на сообраќајните знаци, вели Тоше Ѓоргиевски, такси превозник од Делчево. Према овие коли што ги има, овај капацитет на коли, очигледно дека патната структура не е добра. И втората работа е да пазат возачите како возат, да ги поштуваат пешаците, да поштуваат сообраќајните знаци. Патиштата кај нас се ужас беа, сега малку го направи Штип Делчево. И тоа е проблем. Брзо возење, неконтролирање. Јас мислам дека целата вина у сообраќајките е брзото возење. Мора да се почитува сообраќај. Па мора, ако не почитуваме, после дојдат тешки моменти што и кобни. Ја кај нас сега имаше сообраќајка, нели, там кај браната. Луѓето зборат дека камионот поминал метар и пол на лентата на дечкото што загина. И тоа е брзо возење, тесни патишта, плюс сега што го направија патот, многу се подигнати вишњаците и да сакаш да бегаш некој пат, не дај Боже, нема дека да бегаш. Тоа е. Според статистичките податоци од МВР, лани на подрачјето на СВР Штип во сообраќајни незгоди животот го загубиле 30 лица. Делчево е општина со најмногу загинати, дури 10. По седум загинати се регистрирани во Штип и Свети Николе, три во Виница. Во Пробиштип и Берово лани не се евидентирани сообраќајки со смртни последици. Инаку лани Скопскиот сектор е со најмногу регистрирани жртви во сообраќајни незгоди, 37, следат Штипскиот со 30, Битолскиот со 28, Струмичкиот сектор е со 21 жртва на патиштата лани, Велешкиот 11, Тетовскиот 10 и Охридскиот и Кумановскиот со 12, односно 10 загинати во сообраќајки.